Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Почнуваме со насловите денеска. Потребно е брзо, но не и избрзано решение со Бугарија, вели премиерот Ковачевски. Решението на прашањата треба да биде во духот на европските вредности, на взаемно почитување помеѓу двете држави. Го предупреди Брисел да не одолговлекува со датумот за преговори за Македонија. За Гоце Делчев смее да расправа историската комисија, а не и јавноста, смета министерот Османи. Политичарите да не коментираат историски прашања, историчарите да не коментираат политички прашања. Македонија руши неславни рекорди. За една недела близу 200 починати од COVID-19. Бугарската истрага заврши. Возачот на Беса бил одговорен за автобуската несреќа во која загинаа 45 македонски државјани. Няма друга причина, освен поведението на водача на автобуса. Потребно ни е брзо, но не и избрзано решение со Бугарија, вели по официјалната посета на Брисел македонскиот премиер Димитар Ковачевски. Тој упати предупредување до Европската унија да не одолговлекува и да додели датум за почеток на преговорите со Македонија час поскоро. Михаела Димовск. Потребно е брзо, но квалитетно решение со соседна Бугарија за да се отворат долго очекуваните преговори со Европската унија, вели премиерот Димитар Ковачевски во интервју за МИА, дадено по неговата прва официјална посета на Брисел откако стапи на оваа функција. Посредбите кои таму ги оствари со генералниот секретар на НАТО, Јенс Столтенберг, и челниците на унијата, македонскиот премиер вели дека добил многу позитивни сигнали и посветеност на институциите да се отпочне со преговори, но оти тие прво очекуваат разбирање меѓу нас и Бугарија. Оно што исто така го разговаравме тука е дека решението на прашањата треба да биде во духот на европските вредности, на взаемно почитување помеѓу двете држави и на задржување на достоинството на граѓаните и во едната и во другата држава. Кога ќе имаме такво решение, тогаш можеме да кажеме дека е нешто што може да се сподели. Јас не би се вржувал со датуми. Затоа зашто ја кажав на нас ни треба брзо решение, со оглед на тоа дека сме заслужиле отворање на преговорите со Европската унија, но секако не ни треба избрзано решение, бидејќи решението кое што ќе се постигне треба да представува основа за иднината пред нас. Премиерот на состаноците во Брисел предупредили дека секое одложување на процесот неминовно влијае врз поддршката на граѓаните за унијата, но и врз апетитот на други големи сили на Западен Балкан. Прашан за изјавата на ко-председателот на бугарската страна на историската комисија Ангел Димитров, кој рече дека додека не прифатиме заедничка историја, не може да се преговара, Ковачевски смета дека не е корисно доколку комисијата излегува со неусугласени ставови. Интенцијата на таа комисија е да излезат со заеднички став за отворените прашања. И сметам дека не е корисно доколку едниот или другиот дел од комисијата излегува со неусогласени ставови, бидејќи тоа креира атмосфера во која што другата страна треба да одговара на прашања кои што се поставени или на тези кои што се поставени од страната која што дала одредена изјава. Во однос на позицијата на Македонија како членка на НАТО за руско-украинската криза, Ковачевски кажа дека реафирмирале позицијата, дека треба да дојде до деескалација на тензиите и дека Русија треба да се вклучи во диалогот со НАТО, кој ќе се води на повеќе различни теми. За односите со Русија, тој кажа дека е наш трговски партнер, но како членка на НАТО, сите наши одлуки ќе бидат во согласност со одлуките кои што се носат на ниво на Алијансата. А идната недела во Софија продолжуваат разговорите на експертско ниво за политичкиот пакет прашања. Министерот Османи вели дека Македонија и Бугарија се влезени во процес на надминување на пречките за пакетот 4+1 и најави дека земјава наскоро ќе испрати амбасадор кај нашиот источен сосед. Деталите од Михајло Видимлиски. 4+1 политичкиот пакет прашања помеѓу Македонија и Бугарија следната недела ќе се најдат на маса во новата рунда преговори меѓу министерствата за надворешни работи на двете земји, која стартува на експертско ниво. Важно е она што ќе се договара да биде опфатено со рокови, вели министерот за надворешни Бујар Османи, според кој само така земјава ќе има гаранции дека ќе се затворат отворените прашања. Во пакетот влегува и барањето на македонската страна да се прифати преговарачката рамка предложена од Европа.
Европската комисија. Договорот за добрососедство и Мешовитата комисија за историски прашања ќе бидат клучните инструменти со кои Скопје и Софија ќе ги доближуваат позициите, но Османи додава и дека напредокот е поврзан со вкупниот политички амбиент меѓу двете држави. Зошто за 6 месеци или помалку комисијата успеа да договори толку многу и наеднаш после тоа да не договори ништо? Значи, не може да е историјата толку различна да во еден период договорите све и тоа брзо, во еден период ништо. Очигледно дека тој процес е и поврзан некако со вкупниот политички амбиент помеѓу државите. Затоа надежта е дека со враќање на довербата ќе се охрабрат и тие да влезат во тој процес и по научни методологии да доаѓа до заеднички наративи. По ставката на историчарот Ванчо Георгиев, македонскиот дел од комисијата е со еден член помалку. Иако доследната средба закажана за крајот на месецов, нов член не е предложен. Но по изјавите во изминатиот период од страна на двајцата ко-председатели на комисијата од македонскиот и бугарскиот тим, Османи посочи дека основен принцип по кој ќе се води е политиката на политичарите, а историјата на историчарите. Политичарите да не коментираат историски прашања, историчарите да не коментираат политички прашања. Значи, и Драги Георгиев, и сите членови можат да коментираат што сакаат за тоа какви погледи имаат кон историјата. Тоа е нивна должност. Ние не треба да коментираме. Политиката не треба. Но историчарите не смеат да зборуваат за процесот кој што ги дефинира политичките прашања. Замрзнувањето на улогата на Комисијата за историски прашања е минирање на договорот за добрососедство. Тоа е веќе политичко прашање. Тоа не е содржинско прашање на нивната работа. Вчерашната заедничка прослава на 150 годишнината од раѓањето на Гоце Делчев на македонската и бугарската делегација. Министерот Османи го оцени како добар политички гест кој може само да помогне да се подобрува амбиентот во меѓусебните односи, независно од како што рече малите инциденти. Додаде и дека Комисијата за историски прашања има договор за 5 личности за заедничко чествување, меѓу кои Свети Кирил и Методи и Климент Охридски. Но и понатаму остануваат различни интерпретации за улогата и значењето на револуционерот Гоце Делчев. Колку француското председателство со Европската унија и пораките кои доаѓаат од официјален Париз изминатиот период можат да помогнат во деблокада на македонските евроинтеграции. Новија прашање одговор од поранешниот дипломат на Норужин бараше Михаил Милошевски. Франција во овој момент е заокупирана со, би рекол, три значени теми. Првата е председателските избори, втората е пандемијата и третата е иницијативата на председателот Макрон околу руско-украинскиот спор. Воопшто не ја споменуваат ни Европската унија, која дури во јавното мислење оцената како неспособна да го реши овој проблем, ниту пак проширувањето, кое што за жал е од мощен нисок процент, именно само некој над 30% граѓани на Франција, значи французи, го поддржуваат проширувањето на Европската унија на Балканот. Така што гледано глобално, сите прогнози не се баш најоптимистички, но сепак тој факт што решава е политиката. Знаеме дека Макрон е европеец, европски настроен председател, иако во својот, би рекол, во својата агенда за проширување ние доживеавме непријатности во 2019 година со неговиот стоп за Македонија и со новата методологија. Состојбата во Франција е многу сложена кога се работи за председателските кандидати, бидејќи за прв пат се најдоа толкав голем број на можни председателски, би рекол, надпреварувачи, кои што секој од своја страна поседува и контролира известно значено, би рекол, значено избирачко тело. Секако води Макрон со некој 24%, иако неговата популярност пред известно време беше 26%, но
опаѓа кај младите од 18 до 24 години. Франција постојано го вели тоа што е кажано и на нашата делегација, дека таа се залага за интегрирање на Република Северна Македонија и Албанија во Европската Унија. И ова идеја која што ја предложи самиот Макрон да се одржат конференции, односно една конференција на Балканот и посветена на проширувањето и на останатите држави е мощна добра вест, бидејќи на самиот терен ќе може да се види какви ни се нашите шанси. За сега Франција е умерено заинтересирана за ова прашање, затоа што, како што ви реков, ако 24% кои што ќе гласат во момент за Макрон, а 30% од французите се само за проширување, тоа значи дека тој не сака да го распали ова прашање, да стане составен дел на кампањата, бидејќи тука може да загуби. Затоа тука може да ја разбереме неговата, би рекол, полузаинтересираност за ова прашање. Пратениците Александар Николовски и Антонио Милошовски, како и членот на Извршниот комитет на ВМРО ДПМН е Владко Ѓорчев, го следеа онлайн молитвениот појадок во Вашингтон, кој се одржа во скратено издание поради ковид-пандемијата, сопшти од партијата. Оттаму велат дека председателот на САД Џо Бајден во своето обраќање истакнал дека САД и целиот свет помина низ тежок период за време на ковид-пандемијата, а дека многу луѓе ги загубили и своите најблиски. Бајден нагласи дека треба да се намалат поделбите во општеството и повика на единство околу некои базични прашања за општо добро. Молитвениот појадок оваа година се одржа без меѓународни гости и во скратено издание поради ковид-пандемијата. Погрешна вест за руска инвазија на Украина го вознемири светот. Стигна итна реакција од Москва. Македонија од почетокот на новата година забележува зголемен број заболени, но и починати. Само изминатата недела, според дневните ковид билтени, борбата со COVID-19 ја загубиле близу 200 лица. Најголемиот дел од нив над 60 годишна возраст. Рекордните црни билтени на починати се повторуваат од минатогодишниот пролетен бран. И покрај доминантноста на Омикрон, за кој се верува дека е помалку смртоносен од Делта сојот, Македонија се уште бележи неславни рекорди во статистиката на починати лица од COVID-19. За само една недела, регистрирани се дури 195 луѓе кои ја загубиле битката со вирусот. Кај 95% од вкупниот број на починати лица во текот на изминатата недела се регистрирани коморбидитети, а најголем број од починатите се од категоријата на возрастни граѓани, односно лица над 60 годишна возраст. Дека Омикрон е посебно опасен за невакцинираните и може да предизвика дополнително влошување на состојбата кај обезните и лицата со хронични заболувања, предходно потврди инфектологот Илир Демири, кој од почетокот на пандемијата е во првите борбени линии во битката со вирусот. Јас можам да кажам само моје искуство и моје видување, без да се наслонам на научни факти, дека ја до ден денеска немам евидентирано ни еден пациент кој е починат од ковид е редовно вакциниран без коморбидитети. А сум ова сведок на многу пациенти без коморбидитети невакцинирани кои починале. Македонија во континуитет од стартот на пандемијата се наоѓа на самиот врв по број на починати лица на светско ниво. Па така, веќе некое време земјава е во негативните топ 10 земји во светот, рамо до рамо со Црна Гора, Босна и Херцеговина и Бугарија. На почетокот на март почнува чистењето на опасниот линдан од дворот на фабриката Охис. Националниот координатор Сузана Андонова од канцеларијата на Министерството за животна средина за Канал 5 објаснува дека целосно ќе биде заштитен целиот објект при чистењето, со цел да не се направи штета на Скопје, а најмногу на населените места Пинтије и Долно Лисиче, кои се најблиску до Охис. Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Половина век тешкиот мирис на хемикалија кај Охис ги подсетува жителите на Скопје, дека складираниот линдан со години денеска е се уште голем проблем, но еден од најголемите проекти и предизвици за неговото отстранување.
Позади оградата и металните табли се подготвува теренот за чистење на линданот. Чистењето треба да започне во првата половина од март. Прво ќе се чисти малата депонија, потоа големата. Андонова објаснува дека ќе се постави шатор со цел да се заштити околината. Високата метална конструкција за шаторот е веќе поставена. Оние кои ќе работат на чистење ќе имаат обука за заштита. До крајот на февруари треба да завршат последните подготовки. Се земаа примероци сукцесивно од секој сегмент со цел да се избегне некаква вкрстена контаминација или разнесување на можен контаминант доколку постои во периметарот околу малата депонија. Дали се најде дека тоа еве можеби и надвор од малата депонија е раширен линдан? Не, за сега од анализите што беа направени се утврдија присуство на некои други хемикали кои се многу помалку опасни, може да се каже и не се опасни. Се подготвуваат стратегии и за чистење на депонијата со линдан кај Пеленица. Во дворот на фабриката следен за чистење е некогашниот погон за електролиза каде има високо ниво на контаминација на жива. Се надеваме дека ќе обезбедиме средства и за големата депонија многу наскоро. Тоа се ќе зависи од успешноста на чистењето на малата депонија. Веќе успеавме да обезбедиме одредени средства за нов проект во рамките на кој ќе се направи една стратегија за утврдување, т.е. за идентификација на степенот на контаминираност на локации и објекти со жива. И се надеваме дека во рамките на тој проект ќе имаме можност да направиме една пилот идентификација конкретно на погонот за електролиза и просторот околу него. Големата и мала депонија во кругот на поранешната фабрика Охис се складирани околу 59.000 тони на линдан. Одстранувањето на линданот ќе го врши грчката компанија Полиеко во соработка со домашни компании. Линданот ќе се уништува во Франција, а контаминираната почва ќе се извезува во Холандија. Минатата година од Охис во Германија беше одстранет опасната материја винил хлорид. Линданот предизвикува рак на црниот дроб, заболување на лимфните јазли, но и хормонален дисбаланс. Медицински случаи потврдила дека девојчиња пред својата 9-та година веќе имаат менструален циклус. Канал5.com.мк веќе знаеш зошто. Полициски службеници од Бирото за јавна безбедност, Оддел за криминалистичка полиција и Оддел за специјални полициски операции Единица за брзо распоредување во координација со Управата за јавни приходи и Државниот пазарен инспекторат извршиле контрола во угостителски објект во селото Грчец, Скопско, соопштија од МВР. Констатирани се низа неправилности во работењето на угостителски објект и овој угостителски објект немал регистрирано правно лице фирма, немало регистриран фискален апарат, не биле почитувани мерките за справување со ковид, поради што од страна на Државниот пазарен инспекторат објектот е запечатен и изречени се соодветни глоби. Извршен е преглед на 40 лица и констатирано е присуство на тројца малолетници, за што ќе следуваат соодветни пријави. Исто така приведено е едно лице кај кое е пронајден нож. За сите незаконитости ќе следуваат соодветни поднесоци, велат од МВР. Истрагата за сообраќајната несреќа на автопатот Струма во Бугарија, во која загинаа 45 македонски граѓани, е завршена, изјави за BTV истражителот на Бугарската национална истражна служба Младен Петров. Заклучокот од истрагата е дека единствена причина е човечка грешка на возачот, а поради непостоење виновно однесување, случајот речиси сигурно ќе биде затворен. По категоричен начин е установено од доказателствата и експертизата с интерпретирането им показва, че може да се счита за сигурно, че няма друга причина, освен поведението на водача на автобуса. Категорично може да се каже, че няма данни и доказателства за наличието на запалими вещества, на взривни вещества или друго нещо, което да е подпомогнало възникването на пожара, освен самата повреда на конструкцията на автобуса и резервуара с гориво, довели до
запалването му. Сојузот на синдикатите на Македонија објави дека 300 членови на штрекувачките одбори и синдикалните одбори донеле едногласна одлука за организирање различни форми на притисок со цел да се зголеми минималната плата на 18.000 денари. Ке се блокираат фабрики, институции и патишта, велат од ССМ. Донесена е и одлука за организирање собир пред собранието на 10 февруари со почеток во 11 часот со општ повик до сите граѓани, работници и синдикати за поддршка на пратениците веднаш да го изгласат законот за минимална плата од 18.000 денари. А власти и опозицијата и денеска со меѓусебни обвинувања за зголемувањето на минималната плата на работниците. Скоро три минимални плати добива Славевски за да биде десна рака на Данила Арсовска да действа против граѓаните, против работниците. Неоправдано и нереално, а пред се срамно е однесувањето на Славевски, кој со месечни примања од илјадници евра се противи на зголемување на минималната плата за работниците и тоа во време на енергетска и економска криза. Сада само. Како партија и како власт да не бара оправдувања, нека ги изголеми платите и да даде поддршка за стопанството. Ако на вистина СДСМ сака да ја зголемат минималната плата, тогаш да го направат тоа веднаш, а ние ќе ги поддржиме исто како што ќе поддржиме изголемување на платите во јавниот сектор, адекватно на коефициентот на тежината на работните места. Воедно, наместо да крадат и прават криминал, и парите да завршуваат во приватни џебови, владата треба да го поддржи стопанството. Сања Велковска од Штип бара помош. Таа боледува од ревматиден артрит, а поради сериозноста на болеста, досега направила повеќе од 10 операции на екстремитетите со вградување вештачки протези. Таа вели дека пред повеќе од 2 години ја повредила ногата, па морала итно да се замени протезата. И од тогаш почнала нејзината голгота. Вели, отидовме во државната болница, каде за операција чекав повеќе од една година. Многу ми ветува, но од ветеното за жал ништо не се оствари, а чекав повеќе од една година. Маката не натера пак да се обратиме во клиниката Жан Митрев, каде ми побараа 15.000 евра за да ме оперираат. Се согласивме, обезбедивме пари, но операцијата не беше успешна. Ми го извадија коленото, а друго не успеаат да ми вградат. При што јас останав повеќе од една година врзана за креветот. Вели Сања, на која и требаат околу 20.000 евра за нова операција. Тука ние завршуваме нашата задача. Крај на вестите, ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер.